Кај сте, бе, луѓенца? Луцифер. Меѓу вас познат како ѓаволот или сатаната. По селата ме викат Натемаго. А вие може комотно да ме викате Цимер. Пошто сите ќе дојдите кај мене да седите. Кај стариот тешко дека ќе одите, кој што ве гледам. Шо има, бе, луѓенца? Арни сте? Видете, можам да ви препорачам да учите латински, пошто англиски долу никој нема да ви збора. Затоа си ги земам докторчињата. Тие, знаете, си учеле англиски, латински, извинете, јас грешам некогаш. Латински си учеле, си има диплома и ми служат за преведувачи. Само морав да ги научам и на пантомима, пошто тој ракописот никој не му го разбира, бе. Дури ни јас не му го разбирам. Докторчињата велат дека една чаша вино на ден било здравје. Абе, сите ќе умрите, бе. И кај мене ќе дојдите. Дека виното било крвта Божја. Е, па ако виното е крвта Божја, тогаш кокаинот е мојот првут. Знаете, абе, многу сте се жалеле нешто последно. Жешко ви било, а? Да знаете колку не ви е жешко. Комарци ве апеле, а? Кај нас долу има за секој по нешто. Е, на пример, имам еден специјален дел за бомбаши самоубици. Тие кутрите веруваат дека кога ќе умрат, во задгробниот живот ќе ги чека рајска ливада со 40 девици. А точно е тоа, точно е. Еве ситуација. Ба! Име? Ал Хасан. Добре дојде, Ал Хасан. Е, вика, стварно ова рајска ливада? Е, рајска ливада, само ова ти е павилјон од пеколот. А, ќе има 40 девици? Па ќе има, бе, Ал Хасан, како нема да има за тебе? Ете, па. Еј, оти, бе, цицки! Еј, оти сум женско! Ал Хасан, девици имаме. И бомбаши имаме, ама девици ни фалат. А секс ќе има, немој да се секираш. Имаме еден специјален павилјон за антички Македонци. Леле, тие колку се така чешити. Знаете, оти ситора му се така со подскокнување. Оти земјата уште жешка била тие ко се населиле, бе. Вие. Најсимпатични од нив ми се битолчани. Ха, бе, битолчани, кабадаи, дембели, синки. Ха-ха. Е, вчера умира еден битолчанец и вика: „Ове, брат, шо са, јас треба да идам во пекол или ќе дојде некој да ме земи?“ „Ќе дојдам, бе, бате, јас ќе те земам.“ И го земам ваму. Као се викаш ти, бе, другар? Менде. Да ти го направам газо ренде. Аха, бе, Менде, бе. А од Битола си, а? Шо е кај мене, Менде? На Петар Грашо да не беш и ти. Абе, Менде, а шо е? Абе, зедов кредит. И шо направи? И зедов Голф четворка. И шо направи, бе, Менде, се слупа со Голфот. Умрев за јадење. Абе, Менде, дете златно. Ево ваму, ќе те носам тебе во специјален павилјон. И го носам Менде, го шетам низ цел пекол тука. Гледа, едни ги сушиме на ражен, таму ги правиме, едни ја чистам зградата со нив. Овие германчињава, хитлериве, сапун правев од нив нешто, експериментирав, Палмоливе. И стигнувам до крајот, Менде гледа битолчани све. Сите во гомна до тука. Додуша вие, битолчани, бе, така и горе се понашате на широк сокак. Во гомна сите до тука, битно кафето, цигарата, лабаво. Е, овде стварно ги пикна во гомна, бе. И сите во гомна до тука. Иди Менде, вика: „Шо? Јас можам вака цела вечност?“ Влези, бе, Менде, влези. И влегва Менде, се зацапа во гомна до тука. И влегвам јас. Луѓенца, пуш пауза заврши. Нуркај сите! Ха-ха, бе, битолчани, бе. Ај, чешити си имат некоја симпатична звезда таква. Е, најмногу шо мразам, ама стварно се гадам, ми се чесни сестри. Леле, која напаст се тие, бе, човече. Е, идат сега четири чесни сестри пред некое време тука. И за нив, ама не беа баш најчесни, и за нив имаме еден казан тука со света вода, ги чистам, ги перам, ги дезинфицирам и ги пуштам кај стариот горе. Ко перална да му сум јас овде. И да четирите и влегва првата, вика: „Луцифер.“ Ајде, мори гнидо, кажи шо е. Многу сум грешна. А горе кај нас на манастирот дојде еден да ни ги сечи дрвата. Аха. И таков беше цел набилдан со репче такво, абе, Аквамен. Добро, мори гнидо, кажи шо е. И ко се преслекваше, му го видов. Е, аман, мори, голема работа. И голема, вика, НАТО. Доста, мори гнидо, една скапана. И шо сега му го виде со, ела ваму. Дојди тука овде да си ги измиеш очите. Ми и очите ти двете ќе ти ги извадам. Следна, влегва втората. Луцифер! Кажи, мори, кажи. Кај нас дојде еден да ни ги сечи дрвата, еден таков набилдан цена, а знам кој е, мори, со то толкавото. Е, да, јас толкавото му го фатив. Со две раце. Аре, маре, гниди едни. Ела ваму. Оди да ги миеш рацете тука. Ми ги рацете. И ми ги рацете ко што треба, ти пиши тука, значи треба ова, вака, со две раце си го фати. Ништо не научивте од та короната, бе, џабе, се за вас. И влегва четвртата преку ред. Му викам, кај ти, мори гнидо, кај не се наоѓаш дома? И викам, Луцифер, ако може јас на брзина една гаргара да направам, оти ова е дупо ќе си го мие после мене. Е, мори гниди едни, е, леле. Оди, ајде, оди, тргни се, мори, ти со рацете да не ти ги исечам двете, бегај горе, ајде. Ха, луѓенца, ќе се видиме ние на подолго, са брзо. А, имајте пријатна и топла вечер и ве чекам во мојот скромен и топол дом.